Да ги прашаме картите во каква енергија ќе бидете во наредниот период, вие и вашата персона од интерес. Ова си ти, а ова е твојата персона. Ова си ти, а ова е тој. Енергија да. Доколку ви се допадна ова видео, клемувајте, лајкувајте, срце во коментар, шерувајте. Ајде да видиме за тебе, ти во каква енергија ќе бидеш, а после да видиме во каква енергија е он, да видиме што понатаму во вашиот енергетски љубовен дел. Ајде да видиме ти во каква енергија си. Енергија да, витезот на куповите. Присакуваш да дадеш љубов, енергија да создадеш нешто што е правилно, момент да бидеш во твоја асертивност, во твоја љубовна енергија, да донесеш битна и важна одлука по повод оваа персона. Можност е да очекуваш од оваа персона да ти искаже љубов, емотивност, како што и ти искажуваш љубов и емотивност од твојата страна. Ајде да видиме он, во каква енергија е он. Он е во енергија на своја асертивност. Кралицата на мачевите е енергија да биде во брза и битна одлука, да носи важни битни одлуки, да е во енергија на рецептивност, да биде во свој разум и да размислува на тебе. Момент да размислува што понатаму со вашиот однос. Ајде да видиме во каква енергија ќе бидеш ти. Ти си во енергија да ти е скршено срцето, нешто те повредило од оваа персона, момент каде што и ти е распарано срцето, дали оваа персона е повлечена во неговиот енергетски дел или пак не можеш да дојдеш до енергија да добиеш љубов од оваа персона, ти ќе одлучиш за наредниот период во каква енергија ќе се одвиваат работите. Во сегашна енергија ти ќе бидеш во енергија да не можеш да донесеш одлука по повод твојата емотивна енергија, затоа што си прободена со три мача во срцето од оваа персона. Ајде да видиме он. Он е во седум купови, он има избори, он е во некоја негова енергетска вредност, да, те повредило твоето срце и пак е повредено твоето срце од оваа персона, затоа што можеби си му избор. Избор, љубовен избор, каде што оваа персона има и други избори околу него. Ајде да видиме и како конечна енергија за понатаму во овој однос. 10 мачеви, енергија да се тргаш од оваа персона. Момент каде што си повредена и твоето его е повредено, момент да оваа персона те убива во поим, момент да оваа љубов ти нанесува болка, момент да бидеш во енергија повреда, но и да отпочнеш една нова љубовна енергија или пак еден рестарт, обнова помеѓу оваа персона и уште една персона која што те очекува на аголот. Ајде да видиме оваа персона во каква одлука ќе биде. Витезот на куповите. Момент да оваа персона се спрема да дојде до вас и да ви донесе емотивност за она што сте го посакувале од претходниот период, оваа персона доаѓа сега во овој момент од кога ве повредува. Момент да, можеби и не сакате да се смирите повеќе со оваа персона. Може да сте во некомуникација, но енергетски сте сѐ уште поврзани. Ајде да видиме кој е главниот исход, да видиме што ќе се случи до исход со оваа персона. Вие ќе бидете во енергија девет мачеви, енергија да сте блокирани, да сте неутрални, да се самосаботирате, да сте анксиозни, да сте повредени и тоа е оправдливо. Да сте во енергија да не можете да донесете одлука по повод оваа персона. Оваа персона за вас гаи огромни емоции и доаѓа со вест, затоа што оваа персона ве одбира вас, покрај тоа што ве повредува и сака да бидете во една унија. Четири мачеви, четири штапови, енергија, да. Сака да бидете во една унија, во една заедница, каде што ќе биде и ќе ја издигнете вашата врска во повисоко ниво. Ајде да видиме и краен исход за вас. Он сака да биде во енергија да вие бидете во негова енергичност, да ве носи во неговото срце, да сте вие кралицата на штаповите, енергија да сте главна персона, емотивна енергија да гајте страсти за оваа персона и да оваа персона гај страсти за вас. Момент каде што се што сакате добивате и затоа токму оваа персона ве избира вас. Ајде да видиме вие како конечна енергија. Шест мачеви, енергија да се оддалечите од оваа персона, сакате да одите од овој однос и да бидете во своја заслуга, да тргнете во мирна вода, каде што и ќе имате просперитет, енергија да бидете во ново руво или пак во нова енергетска вредност. Оваа персона во претходниот период имала избори, енергија да вие сте биле дел од тие избори и затоа ја напуштате оваа персона. Ова е ваша енергија и земете вам како ве резонира. Ова си ти, а ова е тој. Момент каде што вие нема да му дадете повторна шанса на оваа персона да ве има кога тој ќе посака. Се гледаме во наредно видео. Многу добро читање. Клемувајте го ова видео.